Па добро, децата со уште ден вид да имаат средно музичко, информатичко и гимназиско образование, отколку графичка или петата струка. Дел од невладините бараа од новата министерка за образование и наука Весна Јаневска да иницира промена на законот за да можат овие ученици да добијат соодветно образование. Тие сметаат дека на овој начин учениците ќе имаат подобри можности за вработување и напредок во општеството. Од коалицијата менуваме се разочарани од степенот на инклузивност во образовниот процес. Сметаат дека методот кој го промовираше поранишната министерка Мила Царовска не го даде посакуваниот резултат. Школата за слепи лица ги има сите услови, подобро е таму децата да се вратат, него во тие така наречени обемни класови, каде што децата беа невидливи и заборавени. Мислите на ресурсните центри? Не, за редовните училишта. А кажете ми во редовно образование, дали е подобро некој да те стави на последна клупа и да те заборави? Еве, да ја прашам вас, имаме час по физкултура, така? И сега, имаме баскет. И сега, имаме 30 дечиња. И јас сум слеп. Дете, нели? И сега кажете ми, јас како ќе играм баскет? Не можам да играм. Ќе треба 7 ден ги чувам ранците на другарчињата. Инаку во моментов во државава има 650 образовни асистенти, а се очекува овој број да се зголеми за уште 200, за околу 2000 деца со посебни потреби, што според коалицијата е недоволно за да се задоволат потребите на децата. За да се излезе во пресрет на сите деца, од коалицијата информираа дека е постигната согласност еден асистент да биде распределен на повеќе деца. Вие знаете, Лани, дека што се дешаваше? Плачаат родителите, нема асистенти. Овие образовни асистенти да работат со родителите, за да родителот работи со детето. Не е целта родителот да го остави детето некаде и после детето се враќа дома, а родителот да не работи со него, како што до сега беше. Туку и родителот да добие практични вештини, за да може да работи со своето дете дома, зависи од попречеността. Од коалицијата бараат на Факултетот за социјална работа и политика да се воведат струките тифлологија за лицата со оштетен вид, сурдологија за глувите и олигофренологија за лицата со ментална попреченост и на тој начин да се обезбеди стручен кадар кој во иднина ќе работи со учениците со посебни потреби.